како пратеник и подпредседател на Либерално-демократската партија, бивме први кои што во собранието јавно се боревме да се осуди војната агресија која што Русија врши врз Украина. Од таа агресија не е погодена само Украина, но цела Европа, вклучувајќи и нашата земја. Кога ќе ви стигнат поголеми сметки за електрична енергија или се прашувате зашто е поскапена цената на лебот, маслото и основните продукти, односно зашто е толку голем процентот на инфлација и зашто не очекува силна енергетска криза, тогаш одговорот може да го најдете гледајќи ги овие снимки позади мене. И затоа сите јавно треба да осудиме агресијата, не за ваквите слики кои што ги гледаме околу и не за војна.